Детската градинка „Павлина Велјанова“ започна со имплементирање на програмата „Различности во ран детски развој“, која што е спроведена од УНИЦЕФ со поддршка на Британската амбасада и Центарот за човекови права и разрешување конфликти. Оваа програма се спроведува во 10 пилот општини, меѓу кои се наоѓа и нашата градинка. Во рамките на оваа активност, тимот на Центар за човекови права и разрешување на конфликти подготви прирачник во кој се детално се опишани 17 работилници предвидени да се реализираат со децата на возраст од 4 до 6 години. Целта на оваа работилница е на децата да им се пренесе знаење, вештини и вредности што се неопходни за да се промовира и практикува почитувањето на различностите и мултикултурализмот во градинката. Активностите предвидени со работилниците се насочени кон развивање и почитување на различностите кои произлегуваат од половата, родовата и етничката припадност, од културното и јазичното потекло, социјалниот статус, од способностите и од другите лични карактеристики кои честопати се основа на стереотипи и предрасуди. Преку работилниците кои веќе започнаа да се реализираат во градинката и преку когнитивна разработка на содржините, како и преку искуствено изведување на разновидни активности, децата се стекнуваат со знаења, ставови и вештини за активно прифаќање и развивање односи на почитување и прифаќање на различностите и мултикултурализмот.